It's a great day to be alive, Голем ден и убав ден да се биде жив. especially if you feel healthy and you feel good. А посебно или нарочно ако сте чувствувате добро и здраво. Last time we were talking about a thing called a mitochondria. Последен пат зборувавме за митохондриите. This is like the engine in your car. Ова е суштина како моторот во колата. You put gas in your car. Ставите гориво во колата. That would be glucose in the body. Тоа е глукозата во нашето тело. It goes into the mitochondria. И таа оди до митохондријата. It produces energy. И таа произведува енергија. Therefore your car can move. И тогаш вашата кола може да се движи. Now, the more cylinders you have in your car, колку повеќе цилиндри имате во вашата кола, the more power it has. толку повеќе снага имате. People who say, I'm too tired to exercise, луѓето кои што велат премногу сум уморен за да вежбам, they need more cylinders. имаат потреба од повеќе цилиндри. Now, your heart muscle, вашиот срцев мускул, it's been working since you were about 10 weeks old in your mother's womb. Тој почнува да работи веќе во 10-та седмица кога сте вие во утробата на вашата мајка. Of course, it wasn't a fully developed heart, but it was still beating. Се подразбира дека се уште не е потполно оформен, али тогаш почнува да чука. So in every heart cell there are 5,000 mitochondria. Во секоја келија од срцето постојат 5000 митохондрии. You could do the same for your muscles, your arm muscles, your leg muscles. Истото тоа можете да го направите за вашите раце, за вашите нозе, мускулите значи кои што ги имате. Your body will meet the need. Вашето тело ќе ги носи или ќе ги бара потребите. The more you exercise, колку повеќе вежбате, the more you develop mitochondria. толку повеќе ќе развивате митохондрии. And that's where your energy comes from. И оттаму ќе доаѓа вашата енергија. Now, if you are a sedentary person, ако сте личност која што седи, that's an independent risk factor for diabetes тоа е еден независен and heart disease. Тоа е еден независен ризик за развиток на диабетис и за срцеви заболувања. What does it mean, an independent risk factor? Што значи тоа независен ризик или фактор? It means all by itself. Тоа значи дека сам од себе, without the high-fat diet, без масната исхрана, the obesity, предебелината, you have a risk factor. Вие имате фактор на ризик. Like this person here. Како и оваа личност тука. Yeah. And we've got a whole generation of people like this. Ние нажалост имаме цела генерација на луѓе како овие тука. Spend their lives on their electronic media. Поминувајќи го својот живот на електронските справи. We got to get rid of that. Ние мора да се решиме од нив. Now we want to talk about another law of health. Сакаме да зборуваме за уште еден закон за здравјето. We've already mentioned that 92% of our blood is water. Спомнавме дека 92% од нашата крв е вода. 85% of our brain is water. 85% од нашиот мозок е вода. Now, in studying the diseases of Macedonia, студирајќи ги болестите во Македонија, your number one killer број еден убиец is strokes. Е мозочен удар. And I read an article, a scientific report about 35 years ago. Читав еден извештај, научен извештај пред 35 години. It says if you want to reduce strokes by 80%, ако сакате да го редуцирате мозочниот удар за 83%, every time you go to the toilet at night, секој пат кога идете во тоалет во ноќта, drink a glass of water. Испите една чаша вода. If you go to the toilet twice, ако одите два пати, drink another glass of water. Испите уште една чаша вода. 3 times, another glass of water. 3 пати уште една чаша вода. Now here's what people will tell me. Еве она што луѓето ќе ми го кажат. If I keep drinking water, I got to go to the toilet more. Ако повеќе пијам вода, значи повеќе мора да одам во тоалет. You got two choices. Имате два избора. Drink your water, go to the toilet more.
Пиете вода и одете повеќе во тоалет, or don't drink your water или немојте да пиете водата and go to the hospital once. и отидете еднаш во болница. The study says you reduce your strokes by 80%. Студиите зборуваат дека ја редуцирате мозочниот удар за 80%. We got to stay hydrated. Значи, ние велиме дека мораме да се хидрираме. Now, the muscles. Сега, мускулите. We've been talking about muscles. Зборувавме за нив. Okay? They are 75% water. Тие се 75% вода. Now, if you've ever been an endurance athlete, Ако сте биле атлета, I used to run marathons. и јас некогаш сум трчал маратон. If any of you ran a marathon, Ако некој од вас трчал маратон, I know you've seen this. знам дека сте го виделе ова. All along the way, there's going to be water stations. Значи, по целиот пат имате станици со вода. You got to drink your water Морате да пиете вода, or you won't finish. или нема да завршите. Water increases your endurance by 80%. Водата ја зголемува вашата издржливост за 80%. That's amazing. Тоа е неверојатно. Okay? Our bones, Нашите коски 20 to 25% water. се 20 до 25% вода. If you're not drinking your water, they become more brittle. Ако не пиете вода, тогаш ќе бидат And your teeth are 10% water. вашите заби се 10% вода. So obviously, we've been talking about water. Значи, очигледно е дека ние зборуваме за вода. Has a lot to do with the energy. We talked about mitochondria. Значи, како што зборувавме за енергијата и за митохондриите, That was from exercise. тоа е за вежбањето. Now we got to talk about the water. Ние сега треба да збориме и за водата. Now we've got a signal that we are dehydrated. Имаме еден сигнал кој што ни вели дека сме дехидрирали. If you feel this signal, Ако го чувствувате овој сигнал, it means you are dehydrated. тоа значи дека сте дехидрирале. If you are thirsty, Ако сте жедни, oh, I'm thirsty. жеден сум. Well, the body's saying, oh, you're dehydrated. Вашето тело вели, ти си дехидрирал. But here's a problem we have. Али еве го проблемот кој што го имаме. It's 9 o'clock at night. 9 часот навечер. The body's crying out for some water, Вашето тело плаче за вода, but your brain hears something else. али вашиот мозок вели нешто друго. Do you know what it hears? Дали знаете што слушате? I'm hungry. Јас сум гладен. Hey, if you get hungry at 9 o'clock at night, Слушайте, ако чуете дека сте гладни во 9 часот навечер, drink a glass of water. испите една чаша вода. Your body's crying for it. Вашето тело плаче по неа. Another sign of headache, you're right, another sign of dehydration is a headache. Еден друг знак за дехидрацијата е главоболката. So what can we do for that? Што можеме да направиме за ова? I mentioned it in a previous meeting. Го спомнав тоа во претходните предавања. You drink a glass of water Ќе испиете една чаша вода. every 10 minutes for an hour. На секој 10 минути во период од 1 час. I just showed you how much of your brain is water. Ви покажав колку проценти вашиот мозок е вода. Do you remember how much it was? Се сеќавате ли колку? 85%. 85%. You start dehydrating, И ако дехидрирате, it's going to send a signal called a headache. и тогаш ќе ви се испрати сигналот, а тоа е главоболката. Another sign of dehydration, Уште еден знак за дехидрацијата, that's going to be bad breath. а тоа е лошиот здив. Okay? Drink your water. Испите вода. Dry mouth and lips. Сувата уста и устните, We have a thing called chapped lips. ние гледаме дека имаме како наборани усни. It's big in the winter time. Тоа се случува често во зимски период да се испукани. Why? Зошто? Because we're not as thirsty in the winter time. Затоа што не чувствуваме дека сме жедни. We think we don't need water in the winter time. Ние мислиме дека не ни е потребна вода во зимниот период. Therefore, we buy this stuff to put on our lips. И затоа ги купуваме оние за мачкање нашите усни. Okay? Coughing. Кашлањето. If I started coughing, Ако почнам да кашлам,
I'd pull out my water bottle, ќе го земам своето шиште со вода just take a quick sip. и ќе земам една голтка. That will take care of most coughs. И тоа во најголем случај ќе го тргне кашелот. Feeling tired all the time. Се чувствувате секогаш уморни. How much does water increase your endurance? Колку вашата вода може да го постигне вашето его? 80%. 80%. Now the next one, this is really serious. Следното, ова е многу сериозно. If you're not drinking enough water, constipation. А ако не пиете доволно вода, тогаш имате запек. Now, when you eat your food, Кога ја јадете вашата храна, goes into your stomach, оди во вашиот стомак, all right? You're breaking things down. се крши тамо, By the time it gets past the liver, it's a liquid. али додека дојде до црниот дроб, веќе е таа во течност. Goes through your small intestine. Оди ни тенкото црево, Body's taking up nutrients. телото излекува потребните нутритиви Then it goes into your large bowel, your colon. и тогаш оди во дебелото црево. The purpose for the colon, Сврхата на дебелото црево take up liquid. го абсорбира течноста. Now, if you're not drinking enough liquid, А ако не пиете доволно течност, it's pulling a lot of liquid out of that stool because it wants to conserve as much as it can. и тоа почнува да повлекува од изметот кој што треба да се изврти колку што може повеќе, затоа што има потреба. Therefore, you get constipation. И од таа причина ви имате запек. And when you got to go to the toilet, И кога треба да идеме на тоалет, you're squeezing. и тогаш со напор мора да го истерате. That causes varicose veins. И тоа произведува или причинува да имаме проширени вени. And diverticula, И дивертикула, which can turn into diverticulitis. која што може да предизвика дивертикулајез. That squeezing causes hemorrhoids, Тоа напрегање произведува хемороиди. causes it hiatus hernia. Тоа произведува хиатус хернија. And these are all major problems. Ова се се големи проблеми. I was talking to a young man just the other day. Зборував со еден младич пред некој ден. He has hiatus hernia, И тој ја има оваа хиатус хернија. which means a part of his stomach came up through the cardiac sphincter Што значи да еден дел од неговиот стомак излегува надвор and is producing acid. и произведува киселина. And the esophagus has no protection from the acid. Нема заштита од таа киселина. So, we need to figure out, am I constipated? Значи треба да провериме и да видиме дали јас имам запек. How long should it take food from the mouth to the anus? Колку време е потребно да храната влезе низ устата и да излезе низ анусот? If you're vegetarian, high fiber foods, Ако сте вегетаријанец и користите многу влакнеста храна, we measure it in hours. ние го сметавме тоа време. 18 to 30 hours. Измеѓу 18 и 30 сати. Well, how do you know? Како знаете? When you eat a meal, Ако јадете оброк, eat a handful of sesame seeds at the same time. ако изедете сусам во исто време, Put it in water and drink it down. Don't chew them. ставите го во водата и испите го, немојте да го џвакате. When you go to the toilet, И кога ќе отидете на тоалет, they'll be sticking out of your stool значи во изметот ќе штрчи and they'll be floating on the water. и ќе плива на површината на водата. When you no longer see that, Кога повеќе не го гледате тоа, that was how long it took to get through your body. тоа е толку време колку што требало да биде низ вашето тело. Or you can take some charcoal powder, put it in water and drink it. Или ќе земете јаглен и ќе го испиете. Okay? Your stool will be black. Вашиот измет треба да биде црн. When it's no longer black, that was the time. И кога повеќе не е црн, значи тоа е времето. If you have a low fiber diet, Али ако имате помалце влакнеста храна, it's not measured in hours, не е повеќе мерено со сати, measured in days. мерено е со денови. 3 to 7 days.
3 до 7 дена. That means all the toxins that are in your food are being absorbed by your body. Тоа значи дека сите токсини кои што се наоѓаат во телото, значи внатре, телото веќе ги апсорбирало. Drink your water. Испите вода. All right, you can also tell the color of your urine is going to be dark. Исто така можете да кажете и според темнината на вашата урина. It can cause your eyes to be dry. А исто така тоа може да предизвика да вашите очи бидат суви. And while we're talking about eyes, it can cause some vision problems. А кога зборуваме за очите, тоа може да предизвика и некои проблеми со видот. It can cause your temperature to go up. Исто така може да предизвика да вашата температура се зголеми. Now, there's a very interesting study that was done. Има една интересна студија која што е направена. Okay, drinking water and fatal heart disease. Пиење на вода и фаталното срцеви заболувања. Okay, so they had two groups of people. Така да имаме две групи на луѓе. Had people who drank 2 or less glasses of water a day. Имаме луѓе кои што пиеле 2 или помалце чаши на вода во ден. They had a relative risk of dying of 1. Можноста за да се умре е 1. Okay, the one we bounce that off of the other two, the other group. Тоа е 1 во однос на оваа друга група. All right, red is women, blue is men. Црвеното е за жените, а плавото е за мажите. Those who drank 5 or more glasses of water a day. Оние кои што пијат 5 и повеќе чаши на ден, Women had a 41% less risk of dying. жените имаат 41% помал ризик од Heart умирање. disease. Men, 54% less risk of dying of heart disease. А мажите 54% помалце ризик од умирање од срцеви заболувања. And they were focusing on water intake. Се фокусираме само на взимање на вода. But then they look at another way to look at the study. Али тогаш погледнале на оваа студија да еден друг аспект. Some people don't like water. Некои од луѓето не ја сакаат водата. So people who drank other fluids but instead of water. Луѓе кои што пијат некои други течности, не вода. Those who drank 2 glasses of other liquids a day. Оние кои што пијат 2 чаши на други течности на ден, Same relative risk of 1. иста можност за ризик, 1. Those drinking 5 or more other liquids. Оние кои што пијат 5 и повеќе чаши течности, Men, 146% increased risk of dying of heart disease. кај мажите процентот за ризик од срцеви заболувања е 146. Women, 247% higher risk. А кај жените 247%. We got to drink a water. Ние треба да пиеме вода. Get some good water. Земете добра вода. All the chemicals they put in water aren't safe. Сите хемикали кои што ги ставаат во водата се безбедни. Get some charcoal, put that in your water. That'll help take up the toxins. Не се безбедни, значи завете затоа јаглен за да ги излече сите тие непотребни материи. But it's vital to life. Али тоа е витално за нашиот живот. And there's no excuse for us. И нема тука изговор за нас. Now, I've spent a lot of time in Africa. Поминав многу време во Африка. And usually it's a child's job to get the water. И ова е работата која што децата ја има да набават вода. So they get their big containers. Така да тие носат големи туби. And they go out there and find a puddle, a stinking pond. И тие одат и наоѓаат бари со вода. And that's their water. И таа вода е која што мириса и тоа е таа вода која пијат. They drink it. Таа ја пијат. Mama cooks with it. Мајката вари храна на неа. They bathe in it. Тие се бањаат со неа. But here's what the World Health Organization says. И еве што зборува Светската здравствена организација. If we could give them good sources of drinking water. А ако можеме да им дадеме добар извор на вода за пиење, disease rates would go down 80%. Болестите ќе се намалат за 80%. We send them plane loads of medicines. Ние им праќаме полни авиони со лекарства. But one of the main killers of young people in Africa Али еден од главните убици на млади луѓе во Африка
is diarrhea and vomiting. Е диарејата и повраќањето. Let's drill wells. Ајде да правиме извори. Let's drink water. Ајде да пиеме вода. Have a good day. Имајте убав ден.